Општата болница во Куманово од денеска се затоплува на гас. Вработените од јавното претпријатие Куманово Гас по неколкуте пробни тестирања утринава установата ја приклучија на мрежата. Болницата досега се затоплуваше на мазут, кој се смета за еден од поголемите загадувачи на воздухот. Во претходниот период имавме ние неколку тест проби, се беше како што треба, денеска официјално болницата влегува како наш корисник на гас. Сега ќе видиме како ќе биде, меѓутоа по проекциите треба да биде наш најголем потрошувач. Сите безбедносни системи, како што реков, направени се неколку тест проби во минатиот период и од денеска официјално се пушта и продолжува со работа. Од општината велат се решава децениски проблем кој ќе овозможи подобро затоплување на општата болница, а ќе се реши и проблемот со аерозагадувањето. Општина Куманово, Советот на општината континуирано веќе неколку години наназад се залага за ширење на гасификационата мрежа низ цело Куманово. Проблемот сега излегува покачувањето на цената на овој енергенс и, нели, се помалата достапност за овој енергенс. Се надевам за поскоро решавање на проблемот, стабилизирање на цената на енергенсот кој за Куманово највеќе значи, затоа што знаете дека Куманово е една од најгасифицираните општини. На тој начин ќе се придонесе и за индустријата, за развој, поекономичен развој на индустријата, за стопирање на загадувањето, а и побрзи приклучоци до домаќинствата. Со цел да ги стимулира граѓаните да користат гас како најевтин и еколошки енергенс, општина Куманово веќе неколку години обезбедува субвенции за приклучок на домаќинства. Во моментов цената изнесува 15.000 денари. Дека кризата влијаеше на работата на јавното претпријатие, потврди и директорот Митровски. Вели, потрошувачката за изминатите три месеца е намалена за 50%. Најавена е и нова цена на гас за април. За месец март фактурата ќе биде околу 65 денари, како истата цена како за февруари. Од април цената ќе биде на околу 100 денари за нормален метар кубен гас. Известени се со препорачано писмо, уште минатата недела, од денот кога го добивме ние мејлот со известувањето, веднаш пуштивме допис до нив да бидат известени дека цената за април ќе биде околу 100 денари, во тек известувањето на приватните потрошувачи. Крај на грејната сезона е завршува на 15 април. Што ќе биде во наредната грејна сезона, октомври, ноември, никој не знае, никој не може ни да проектира. Со цел надминување на кризата, Локално-економскиот социјален совет заедно со општина Куманово организираше средби со кумановските стопанственици и претставници на институциите, кои можеа да слушнат за придобивките од поставувањето соларни фотонапонски панели и сопствено производство на електрична енергија.